Поснимай, кажи за шминка. Да. Здраво, Ане. Здраво, Ане. Здраво, Ане. Добар ден. Амор дай не тръгай да си кажа само здраво, Ане. Здраво, я съм Станиша, ова е най-добре срещане. Ова е поздрав до Коста. Фрижидирът Жозе валеше толкова, да го присетиме. Иначе в пунктия е носа в околица. Ане, се отвори новата пивница. Не знам дали гледаш дека има и чардак горе. Гледаш? Сега тука се седи. За ова девойче треба да найме мъж. Не ги пушчат на седа да се. По дипломатски представниш. И по диамант не припага. Русе, пика бака. Ане, овде не најдуме, шо не најдуме. Баре, да, мондърва под камен, молим, а не. Оме педи ме молим, да, ма, да, ма. Последна нам. Ане, всеки речи, тема ова пак изтресе глупа со кратка коса и всеки речи ти шо измува после два дена. Ане, ай пробай да го решиш ова. Можеш? Ай, број 2 и број 3. Зашто би неко, ко није изгражен као личност, мучио би се за неку бедну плату, кад би могао да новце и славе, доќе на много лакши начин. Моје мото е криминал не, тренирање може, а школа још боле. Рисуј Голубовиќ. Сега ќе оставам, значи, малце снимателката да зумира на храната, зашто тоа најдобро ќе ја представи мојата душа, добрина и аура, преку храната. I think a wash is coming. Ане, шо сакаш да си појки? Јазовецот пред суд или слугата Јерни? Андријана, не те слушам. А помогла си! Ова е нова од Белград, од Скадарлија. Чекай, Морчи. Кај ми ја, Морчи, страшно ми ја. Ова е еден од новитетите што го направија во Скопје. Паркинско, зонско паркирање. Зашто е тоа? Ниѓа не знам. Едно што ни го правиш мојот на Skype и ми вика прошетајме со лаптопот ни станот, да го видам сакам. Порце! Орце! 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 Ова е едно по-сработно попване, кога јас решив да одам по улиците во Скопје и да ги довикувам народните херои. Орце! Го монтираме материјалот. Не ти кажа, не било лесно в Австралија да живиш. Седам сам со Оскар Вајлд. Цела ноќ прашуваше за тебе. Не кажа дека уште ме сакаш. Кажа дека... Глава боля од вина, а нигде аспирина. И не знам на тому продолжија. Дали ќу да те волим, не сам чула то. И не ми теки понатаму текстот. Good to be true. Can't take my eyes off of you. You'll be like heaven to touch.
And I wanna hold you so much. And then the sun has arisen. And I thank God I'm Kafe alive. Pijame. You're just too good to be. A smile from a veil. Do you think you can tell? Did I get you to pray? Your heroes will go. Caught eyes from trees. Caught eyes for a gold breeze. It all comes from change. Did you exchange? Walk a while in the world. Leave you. Che sei isključit kamera, va? Aman pobrzo. Pobrzo, pošto nemam baterije. How I wish you were here. With our souls swimming in a fishbowl, year after year. Running over the same old ground. What have we found?